Најновиот театарски проект на Националната установа Центар за култура Бели мугри од Кочани е театарската претстава Просидба на текст од Чехов, а во режија на гостинот од Скопје Трајче Ѓоргиев. На синоќашната генерална проба разговаравме со тројцата актери во претставата за нивните впечатоци од подготовката на ликовите, за очекувањата од самата претстава и прифаќањето од публиката, како и за тоа како е да се работи со познат актер и режисер. Па вака, јас сум Тодор Ѓоргиев и во претставата играм улогата на Чубуков, тој е голем земјопоседник, живее во селските средини во Русија и има големиот, има една ќерка која што сѐ уште не е ожената и тој пука од голема желба да ја ожени, затоа што веќе таа долго време не е ожената. И затоа кај него доаѓа лик кој што исто така сака да се ожени и тој чувствува голема радост поради тоа, но се случуваат интересни моменти затоа што ликот кој што ќе дојде да ја побара за жена, ќе избијат некои конфликти помеѓу и несогласувања, затоа што сите ликови, сите три ликови се доста тврдоглави, стојат цврсто зад своите ставови и аргументи. Да, јас сум Марија Ѓоргиева, во претставата имам улогата на Наталија Степановна, таа е ќерка на Чубуков. Во претставата Наталија Степанова всушност е еден тежок карактер, доста тврдоглава, која што цврсто стои зад своите аргументи и е млада мома која што сака, нејзината желба е да се омажи, но досега нема таква можност, па сега во претставата ја добива можноста, доаѓа еден човек кој што ја побарува за жена, но поради нејзината тврдоглавост овде настануваат голем број на конфликти кои што ќе ги погледнете во претставата. Јас сум Александар Арсов и во оваа претстава Просидба го играм ликот на Ломов. Тоа е еден интересен лик, доста содржаен, со многу карактеристики кои што ги содржи во самиот лик и директно на површина исплувуваат и низ самата претстава. Инаку за ликот, конкретно за како се снајдов, секој лик е нов предизвик за актерот. И во секој лик, всушност, секогаш се пронаоѓаш, има некои особини кои што ги носиш и самиот во себе цело време низ текот на животот. Како е да се работи со професионален актер, режисер, како што е Трајче Ѓоргиев? Тоа е интересно прашање, заради тоа што исто така, пред се едно многу големо искуство. Многу нови работи кои се учат, кои што всушност цело време се овде, но никогаш не се дефинирани, не се потенцирани, но овде имавме вистинска шанса да ги опипаме тие работи, поблиску да дојдеме, да ги запознаеме и секој да ги примениме со цел да има една вистинска убава претстава за публиката. Претставата Просидба на Чехов е пријавена за учество на годинешниов 52-ри драмски аматерски фестивал во Кочани, на кој се очекува да бидат изведени 15 претстави во три категории за повеќе фестивалски награди.